Da, ова беше добра и кратка најава. Со слика, со фотографија односно. Е, фотографијата која што видовте, ќе ги видите и останатите подоцна, е од нашиот следен гостин. Тоа е млад Кумановец, кој што меѓу другото е првиот студент и магистрант од Македонија на Музичката академија Гнесин во Москва, Русија. Во моментов е во Македонија со оглед на целата ситуација или одложување на летови и така натаму, но истовремено го искористи периодот да се врати на неговата стара пасија, тоа е манекенството, и тоа со спасија го заклучивме дека навистина оваа кампања изгледаше светски, како моделот, така и моделите, и веројатно е една успешна комбинација за која што денеска ќе позборуваме повеќе во некои од следните изданија кога ќе ни доаѓаат гостите и во студио, што едва чекаме, ќе ги споиме заедно со дизајнерката Стефанија и мислам дека тоа ќе биде еден супер моден разговор. И ти се откри, се кажа, за следна прилика што ќе биде со Стефи. Па ти имаш име и презиме, матичен број, улица, адреса на живење. Се разбира. Сега во моментов чинам дека е во Куманово, ќе ни потврди тој самиот. Дарко Тодоровски го имавме во студио, но сега за прв пат го имаме онлайн. Дарко, дали се слушаме? Добре ни дојде. Здраво, здраво. Да, здраво. Јас супер ве слушам. Се надевам и вие мене добро ме слушате. Супер, улично. Супер те слушаме. Еј, супер, баш ми е драго. Поздрав од Куманово тогаш. Веќе најави се да нашите гледачи. Да. Ова како на Евровизија сме. Знаеш кога гласаат земјите? Како е Куманово? Денеска е првиот ден од како официјално може да започнат, односно започнат со работа рестораните и кафе баровите. Како е во Куманово? Дали може би беше на кафе? Да, искрен да бидам, јас не се поздржав. Така, како веќе 2,5 месеци сум затворен дома, нели вклучувајќи го карантинот, кога се врати веднаш од Русија, бев во домашна самоизолација и денеска беше денот кој го чекав 2,5 месеци и го искористив. Едва чекав да искочам, да излезам, искочив. И чувство на слобода. Слобода е незаменливо. Со колку луѓе беше на маса? 20. 20, опет да провериме дали функционира се како што треба. Абсолютно, да. И во Куманово за голем поздрав, за почите сите. Ги почитуваат тоа вилата, се што беше наобјавено, нели, одредените правила кои што треба да се учитуваат за да работат. Гостителските објекти се почитуваат. Позитивно сум изненаден од нашите кумановци, како и се, когаш кумановци напред. Мислам дека сега режија се горде. Режија ни од Куманово, да знаеш. Да. Режија, да. Ако сте задоволни, трепнете. Еве, ги трепнете. Голем поздрав до режија тоа што од мене. Дарко, кажи ми ти целова ситуација кога започна. Ти беше во Русија, се врати во Македонија. Како беше целото тоа патешествие? Како ти го доживеа? Имаше ли страф? Како изгледаше целата таа ситуација? Знаете, многу интересна приказна. Јас пократко ќе ви ја раскажам. Јас вечерка след заминувањето имам представа со полна сала, со продадени карти до последното седиште. Имавме многу успешна супер представа Травијата од Джузепе Верди. И одеднаш се случи се утредента, дознавме дека ни се затвора театарот, се затвора нашата академија, се затворат границите во рок од 24 сати и буквално за 20 минути се случи да се пешам, да купам карта и да се дојдам во Македонија. Искрен да видам, тогаш во Русија не беше, немаше завземено таков замав коронавирусот и беше поспокојно за летање. Единствен лет, нели, затоа што се уште немаме летови во Москва, Скопје, за жал. Во Турска беше веќе се чувствуваше затекнатата ситуација. Многу летови откажани, се молевме после 12 сати чекање на аеродром. Се молевме да не ни се откаже нашиот лет за Скопје, да не останеме заглавени во Истанбул. За среќа, утредента, сабајлето, се објави нашиот лет, се помало задоцнување. И слетавме во Скопје со сите процедури, мерење на температура, нели дури сами бевме доброволно отидовме да се провериме дали е се во ред, а да апсолутно беше во ред, затоа што
себе се на почетоците во Русија. А во моментов гледаме дел од фотосесијата за виртуелната ревија на модниот викенд во Скопје. Со ова претпоставувам дека не слушна кога напоменавме дека некако го искористи периодот во Македонија да се вратиш на старата пасија. Како се случи соработката со Стефанија? Ова е моја прва соработка со Стефанија и една од подрагите, веќе можам да кажам. Веројатно, јас секогаш кога минува мојата локација, кога се враќам во Македонија, објавувам дека сум тука, чисто поради вакви работи, затоа што тука секогаш сум активен и сакам да и преку телевизиите да кажам што се случува ново, да сепак да знае Македонија кај мене преку моите социјални мрежи, Инстаграм, Фејсбук. И веројатно виделе дека сум тука и се ме исконтактираа, затоа што е до ден денеска сум дел од модната агенција Подиум и од модната недела во Скопје. И многу ми беше драго, многу ми беше мило што ме исконтактираа и на некој начин сакаа да направат камбек, нели враќање и на Стефанија и на мене, затоа што пред 5 години јас бев доста активен на сцената на водниот викенд во Скопје. И заедно со Стефанија направивме камбек на таа сцена. А како ги поминуваш деновите? Морам да признам дека во вистинско време се врати во Македонија, бидејќи нели состојбата во Русија сега е лоша. Интересна информација, извини што те прекинувам. Јас се вратив неколку сати пред затварањето на аеродромот во Скопје, последниот лет што пристигна од Истанбул, тоа беше и последниот лет пред затварањето на аеродромот, да. Вау. Браво, значи среќа, онака буквално добра пресметка си направил. Апсолутно, немаше време многу за размислување, затоа и напоменав 20-тина минути имам да одлучам одам или останувам во Москва. А сепак, нели, за ваква ситуација подобро е да си дома. А од друга страна, па во Москва тогаш па и немаше, нели, не се уште не беше ништо започнато. Не е толку почна да најавува дека ќе се затвораат аеродромите, театрите, академиите и секако дека мислам дека тоа е најпаметното решение што го донесов. Дали си ја запеа should I stay or should I go? Should I stay or should I go? Не си ја запеа, ама сега си ја слушам како ми оди по позадина да се спремам за браѓање. Одлично. А како ги поминуваш деновите? Гледаме и на Facebook и на Instagram, те следиме, дека патуваш, уживаш нели во убавините на Македонија, на планините. Да. И некако убаво го искористи овој период. Да, морам да ви кажам, многу позитивна страна извлеков јас од овој карантин. Неколку од позитивните нешто, зошто правим да кажам, затоа што изминативе 4-5 години јас по годината можам да кажам дека дали ќе се собере еден месец да сум јас дома. И ова што сум јас дома веќе скоро трет месец, ми е многу драго, затоа што се посветив на самиот себе си. Тоа вклучува здрав живот, здрав режим на исхрана, здрав стон, водење ред и за тоа посветување време на моето семејство, на моите најблиски, затоа што тоа ми е многу важно, а многу малку имам можност последниве 4-5 години за тоа. Спорт, дури два пати дневно. Искористи времето за учење музика, затоа што не застануваме тука, ова е само една мала запирка, една мала пауза. Така да максимално се трудев да го посветам времето на себе и да го искористам до максимум. И на некој начин, добро дојдено е, верувам, на сите од онаа градска суета, тоа што сите патиме помалку. Сепак јас живеам во град кој е, речи си, 20 милионски и можете да замислите на кој ниво е таа градска суета. Една ваква мала пауза е добро дојдена за средување на мислите. Што вежбаш два пати дневно? Тоа многу губење калории. Тоа е многу губење калории, но од друга страна во јануари јас си дозволив и многу покачување на калориите, така да направив баланс. А што вежбаш по дома од оние мотивациони видеа кои што ги имаат како теретаната да ја префрлите во својата соба или трчаш можеби? Да, трчањето, јас сум голем фан на трчање.
тоа се гледа од мојата Instagram страница, каде ќе секјате по мнеја да тело себе со напор. Утринско кардио со 30-20-30 минути орбитрек и вечерно со вежбање со тегови. Вау, браво. Исто како Спасија. Исто како мене и јас вежбам како фрижидерот да го пренесам во соба. Обично десниот бицепс и трицепс го вежба на фрижидерот. Отвори, затвори. Да. Да се пошегуваме малку, да. И евентуално листови со... Инаку да, после 5 години толку ми фалеше мојата родна Македонија, да секое убаво пладне, нели, до бекме слободни до 4 часа на први што беше полицијскиот час. Користев да отидам некаде од нашите околни комановски села, затоа што нели поблиско за да можам да се вратам на време допа. И се ги полнев батериите до максимум секој ден. Така да спремен сум само да ни дадат зелено светло нели за патување, за концерти. И да слушай, се враќаш на работите сега, нормал, ако се вратиш во Русија, нема веќе, ставаме црн печат за во Македонија и нема вакви убавини. Не, сега не е безбедно да се враќа сега за сега во да, Русија, опасна е ситуацијата таму, веќе видовме и пред 3 дена дека прават буквално природна селекција на докторите и моментално таму е навистина се молиме сите да заврши таму добро ситуацијата, па повторно те гледаме на сцената таму. Да, дај Боже, затоа што во Русија се почна многу подоцна и секако спуште трае, се уште дури нема најавено дека се случили пикот, така да не верувам дека до крајот на летото ќе може да се влегува во Русија. А што велат твоите колеги, твоите пријатели од Русија? Како е таму? Стравуваат ли за тоа како ќе се одвива кариерата, на кој начин ќе се одвиваат концертните представи и така натаму? Имаш ли некој таков фидбек? Предпоставам дека комуницирате постојано. Ние сме, да, постојано во контакт. Многу ми е драго што тоа го правиме, што постојано организираме лајвови на преку Инстаграм за да раскажеме какви се ситуациите тука во Европа, во Македонија. Јас да пренесам кај нас како е во Русија. И за сега се уште се во неизвестност. Немаат никаква информација за понатека, за имена, за концертите. Се најавува дека нели ќе продолжат уште некое време да се организираат онлайн концерти, а потоа веројатно со одреден број на седишта во театрите или доколку им дозволуваат временските услови под отворено небо. А што најмногу ти недостасува од Русија периодов или па баш и не си фокусиран? Најмногу ме недостасува овој момент од Москва, конкретно затоа што мај и јуни Москва е најубава од целата година. Сега е пролет, лето периодот кај нив кога температурите достигнуваат до 25 максимум степени и кога се организираат цветните фестивали, кога се украсува цела Москва, апсолутно секој еден дел, секој еден бульвар, секој еден без разлика на големината и на површината се украсува со цветиња, се прават лавиринти од цветиња и тоа е гледка која што се разликува многу од зимската Москва која што ние ја знаеме и ја гледаме, која што ни ја покажуваат нам преку телевизија, преку интернет. Тоа е нешто што треба се доживи да се види, цела Москва мириса на липа. Липата во Москва и на Георгиевград се е малку подоцна, месец дена два подоцна од кај нас. И тоа е гледка која што може само да се доживи таму. О, па тоа е магично. Па и дуали па не, па Скопје инаку нели и градот на липите, за жал не ги пресекоа повеќето, така да каде имаше липи? Кој е во центар? Не, на Судска, на Судска. Секој мај тргувам по пардон, се извинувам. Не, си запрашме муабет каде имаше липи. Каде имаше липи во Скопје, ме прашуваш? Претпоставувам дека малку со задоцнување и затоа се случи да ви летам во говорење, се извинувам. Сакам да кажам дека секој мај, кога ќе почнуваат да цветаат липите и јоргованите во Москва, ме подсеќа на Скопје, затоа што јас, поради тоа што сум комановец, јас израснав во Скопје 10 години. Не знам дали не гледаш, дали ја следиш програмата или само се гледаш себе си? Да, не гледа се и регулар, нормално. Зошто така зборуваш? Не прашувам. Не гледаш се што е на програма? Шалата на страна, јас и да пратам на Facebook и на Instagram,
така да ви ги пратам и гостите и сите онлайн слушувања со вас. Не, сакав да те изненадиме обично со режија, овој режија од твојот крај, секогаш не шета по светот, па можевме во меѓувреме да отидеме до Москва во живо, да видиме како тоа изгледа. Па затоа те прашав дали ја следиш програмата, дали визуелно ги гледаш работите кои што се случуваат во моментот. Да, ги гледаш и фотографиите. Кој оде од него? Да, кој бил дома знае, јас не знам. Не, се го гледав, му ја пратев реакцијата и се сврти и ги гледаше фотографиите. Може поминал некој со кафе? Не. Пратам, да, спасија. Супер. Режија, може да идеме малку до Москва, ако не ви е проблем, да се вклучиме во живо? Не може, не може, сега велат во моментов. Не може, нема карти, не работат авионите, добро. Нема. Ворете и тоа. Ти чекаме, ќе се стрпиме уште малку. Да. Сакавме да ти изненадиме, меѓутоа иде во следна прилика. Таман ги пофаливме. Дарко, кажи ми, како реагираат твоите семејството? Предпоставам дека се пресретни што некако коцките се поклопија да ти да мораш, и ако сакаш, меѓутоа да мораш да бидеш во Македонија на полу период. Секако дека се пресретни. Не ме гледаат, цела година кога се сум тука, секогаш инсистираат на да поминувам повеќе време со нив. И јас тоа свесно го правам овој момент. И се гледа дека се задоволни и се гледа нивната радост. А се гледа и ти дека си наистина задоволен и среќен и исполнет. Морам да забележам дека е еден од ретките вака гости кои што ни се јавува, бидејќи повеќето нели што е нормално и природно се и загрижени и пробуваме да ги малку развеселиме. Меѓутоа држи се вака. Јас сум секогаш поборник на позитивна мисла и секогаш верувам во нели, секако сум свесен за дека не е се розово, апсолутно. Ама сум поборник на тоа и секогаш одам со многу позитивна мисла. Тоа е единственото што ме држи овие 2,5 месеци затворен дома. Дали можеби на крај би сакал нешто да ни запееш, со оглед на тоа што тоа е дел од твојата професија? Ајде, што би сакале да слушнете? Спасија да не ја прашувам и ќе каже една песна која што 365 дена во годината кажува. Е, па добро, нешто по твој избор. Да, нешто по твој избор нека биде. По мој избор. Да. Се замисли истото. Не знам колку луѓето знаат, јас мову јас ги сакам нашите македонски изворни народни песни. И при секоја прилика јас пеам наша музика македонска. Дали во Русија на концерт, секогаш на крај оставам простор за една или две композиции македонски народни. Затоа што многу им е интересно на народа да слушнат нешто славјанско. Нешто познато, нели јазикот сепак е познат. Така да, дали сте за нешто наше? Може, одличен избор. Може, супер. Може. Сам така за душа, не бирам ништо од оперскиот репертоар сега. Имаш вака некои песни да ни понудиш па да избереме? Некоја твоја омилена, еве нека биде. Јано Морин. Може. Ајде. Добро. Не сум распеан денеска, не сум јал така да ве молам да остане. Почнемо. Јано мори, јано леле, моја росна, јано мори, Бетелино, нит ми збори. Јано мори, нит се смееш, јано мори.
Браво! И од режија горе аплодира. Не од режија, од редакција. А, од редакција беа? Мислам. Како и да е, од екипата наша даваат аплоз. Дарко, ти благодариме за издвоеното време. Чувај се и да се видиме и во живо, веруваме дека... Ке се видиме цело лето, ке биде тука. Ке биде што поскоро, да. Ке се видиме, да. Секој е добро, поздрав до Куманово, поздрав до твоите. Секој е добро и вам, голем поздрав до вас. Двајца, многу ми е драго што се видовме. Што еднаш, поздрав до сите во телевизијата и супер што останете така. Ти благодариме бескрајно. Еднаш веќе многу ме пофали. Така да стојам до тоа. И многу фалење не е нарно. Ти благодарим уште еднаш, се шегувам. Поздрав до Куманово и твоите и се гледаме следна прилика. Благодарам. Секај добро. Чао, чао. Чао, чао. Довидување. Спасија, камерманите почнаат да си одат. Гледам. Си отидоа. Едниот тафон и замина веќе, а останатите се тука. Мислам дека време и ние да се го фаќаме патот. Да го изгаснем светлото? Гаси. Последниот. Може. Може. Ајде. Гаси, чао. Гази. Чао.